Добро дојдовте во новиот формат, удвоен, на ова 16-та сезона од емисиите со Миленко Недолковски. Овој дел кој иде во текот на работниот дел од неделата, го крстив винтидж, тешко преводлив збор на македонски јазик, нешто како стари времења, ретро, нешто како сакате, каде што ќе искористам своите богати сеќавања и архива која имам, да си се така заедно шетаме низ времето, да уклучам овдека временска машина, ама која оди само назад, и да ги вратиме старите времења. Во ова време, сегашно, кога банките ги крадат парите, државата го осиромашува народот, тие што имале многу малку имаат ич, тие што имале повеќе имаат се помалку, единствено останува според мене мојата филозофија на живење, а тоа е све што имаш да потрошиш во тој момент, оти утре не знаеш што те чека. Умирачка, удар, осакатување, не дај Боже нешто. И во тој случај џабе ти се и парите, и јазното, и богатството кое тогаш не ти треба. Цел живот сум се држал за една своја од татко ми инаку наследена стратегија, а тоа е дека треба да видиш во текот на животот што е можно повеќе, да прошете што е можно повеќе, да пробаш што е можно повеќе, да уживаш што е можно повеќе, еден хедонизм на највисоко можно ниво. Оти единствено тоа останува, тоа не може да ти го изеде камата, тоа не може да ти го украде Трифон Костовски, тоа не може да ти го украде тат, никој не, тоа не може да ти го пипне и не може да ти го забрани, оти останува во мозокот твој. Може да ти забрани да одиш од граница во граница, може да ти забрани да користиш име, може да ти забрани било што. Оно што го имаш во главата, никој не може да ти го забрани. Во ова денешно време, каде што ни се ограничени сите можни движења, дури и во соседните држави, а камоли пошироко, кога основните човечки слободи ги загубивме, да можеш да пройдеш две-три граници, Хрватска, Словенија, Австрија, Италија, Швајцарија, Германија, било каде, Унгарија, Чешка, Словачка, Полска, каде што не можеш да мрднеш, каде што има страшни рестрикции во авиосообраќајот, каде што ти барат не знам какви тестови кои се стари 72 сата, волку сата, толку сата, на границата мерат од температура со еден како пиштол, мене ми останува, па ако сакате нас, ни останува да се подсетиме на некои други времења кога сето тоа беше по-слободно, по-широко, по-возможно. Пред да се сетат големите владари, владетели на овој свет, дека ние сите како човештво ќе се откажеме од своите слободи, предпоставувајќи дека ќе ја добиеме својата безбедност, иако големи умови светски, кажале дека единствениот начин да биде човекот заробен е да го уплашиш, да го застрашиш и со самото тоа да доброволно се откаже од својата слобода како би бил безбеден. Секој откажување од својата слобода не ти донесува безбедност, следна безбедност. Не е, се е нешто друго понебезбедно. Еве, гледайте во последните 20-30 години, од, не знам, септември 11 или... Се поголеми и поголеми рестрикции на движење, на визи, на однесување, на ова, и се поголем и поголем страв понатаму од рестрикциите. Стално измислуват некој поголем страв. Прво е страв од дека ќе го падне авионот, па после е страв од дека ќе го
ќе на пиратавиам па ќе падне, па на крај стравот дека ако патуваш па ќе се заразиш и тоа иде до бескрај. Јас паметам да дојдам на тема ла. Јас паметам времења кога во патувањето во авионите, јас сум бил дете, беше дозволено пушење. Имаше една мала пепелјара која се отвараше овдека на ракохватот. Секој патник имаше своја пепелјарче. Едно метално клап-клап се отвараше, се затвараше. И беше дозволено пушење во целиот авион, дури и пури. После известно време ги забранија го забранија пушењето на едната страна. Да кажеме, левата страна не пушачи, десната страна пушачи. И од 23 февруари 1990 наваму е забрането комплетно пушењето во авионите. Ништо тоа драматично не донесе што не се пуши или што се пуши. Меѓутоа, рестрикциите се зголемува, ги памте в тие времења. Имаше на времето, оња еве, не патувале тогаш луѓе многу со, со авион, патувале со железница. Во купејата, под прозорот кој се спушташе онака грак-грак, имаше исто така една пепелјара метална, пишуваше на југословенските ЈЖ на пепелјарата, една онака груба, чврста една метална, силна, закачена, вака се превртуваше за да се памти. Памтам ја слободни времења. Се до септември 11. Соединените американски држави имаат огромни аеродроми. Огромни, чудовишта од аеродроми. Кои беа дизајнирани за времењата до пред септември 11. Каде што тие што допатуваа, што ги пречекуваш, ги пречекуваш на самиот гейт, на излагањето, да го наречеме она црево од авионот што ги носи патниците, нели, онај пролаз што се залепува за вратата на авионот. И испраќањето беше исто. Човекот што го испраќаш, роднини, пријатели, деца, сопруга, девојка, родители, деловен партнер, спортска екипа, било што, ги испраќаш до самиот влез во авионот, додека тие што се стафот, односно вработените кои ги тие кинат картите за она со местото, сега тие се веќе и со баркод, порано не постоеше баркод. Се до тој момент доаѓаат луѓето со тебе и тука чекаат доколку пообратно излегуваш од авионот. Тука имаше во тие огромни холови, во огромни аеродромски сали, згради, кафичи, пивници, фотели, ресторани, книжари, луѓе, народ, значи не само патниците да трошат, бидејќи да кажеме во Америка, главно аеродромите. Мислам, големиот дел од аеродромот е и за внатрешен сообраќај во Соединените Американски држави, значи нема фри шопови, меѓутоа има огромен број продавници со алкохоли, со се и се што, со чоколади, со гардероба. И тоа беше преполно со луѓе. Сум патувал јас многу. Ке влезеш тоа, ебе, моите, кога живеја во Соединените Американски држави, значи, моите и ме пречекува и ме испраќа до самиот. А во меѓувреме, одејќи, ајде овде, ке ќе се напиеме сокче или овде сладолет, децата ќе земат или да купам нешто за да донесам до дома во Македонија или обратно да купам нешто да донесам на, да однесам на децата во Тампа, на Флорида. И сето тоа сега го нема. Сега кога патувате на аеродромите, на огромните аеродроми, особено во Соединените Американски држави, кога патувате таму, тоа се како некои големи, огромни гробници. Само има аеродромски персонал, кој е малку, од причина што веќе нема толку народ, нема толку чистење, нема толку усисавање, и ги има патниците. И нема ништо друго.
А дизајнирано за многу илјадници луѓе, а сега има само стотици во тој ходник или во тој пролаз. Наметнатите и измислените стравови, као што е, да кажеме, септември 11 или како што се, да кажеме, вирус или практично сите тие слободи што сме ги имале, не ги снемува. Односно, ние доброволно се откажуваме од нив. Од убави патување со авион. Од тоа да можеш, ја не сум пушач, меѓу тоа зашто да не може човек на лет од 7-8 сата да запали 2, 3, 4 цигари, чекајќи да слета во некој, во Вашингтон или во Нјујорк или во Лондон, без разлика каде. Сето тоа веќе го нема, а го имаше многу. Нормално беше дозволено и во меѓуградски автобуски превоз да се пуши. Во некои минати времења, некои убави времења, времења со многу слобода на оваа планета, времења кои не се како сега, ова, наше денешно време, не време. Добро дојдовте во нов винтеџ. Во времето на мојата младост, а тоа е некаде кога малку сум се освестил, 70 и нека година, 71-а, 2-а, па до 90-та година, комарот што сме го играле беше главно бридж. Ние го викавме бридж, ама не е тоа оној бридж англиски, оној комплициран, тежок, е шо бара многу ум и така натаму. Туку бридж, односно реми со 14 карти, односно можеш да се отвараш. Некаде у некоје друштво отвор беше со 51, некаде отвор со 50. И по правило се играше со 4 души. И се можеш да хантираш, односно да собереш се одеднаш, значи тоа треба да имаш најмалку три линк, исти карти или уред, исто бојни и така натаму. Сега да не ви ги објаснувам правилата. И ако собереш одеднаш, ако удриш хант, тогаш се број повеќе или можеш полека да се отвараш со 51, па полека да се чистиш. И од тоа излезе еден оваков, како се вика, ако некоја женска има голем газ, некој вика тоа е како отворена Нова Македонија на времето Нова Македонија. Меѓутоа, ние викавме дека четворица да играат бридж, сите да имаат отвор и сите да се останати на една карта. Значи, толку многу карти има, толку е просторот голем, да може да се стават три линзи, ова, да, и ова карти за влечење, фрлени, и за да е така, има, ако има. Немај, четворица да имаат отвор и сите да се останати на карта. Бриджот се играше секаде, во градиште, ново. На кровот, на оваа зграда, триаголник, сега како да ви објаснам, над рекорд, ама не од страната на рекорд, него од страната на ванила. Значи, зградата што е над краш, над кармен што беше, над ванила бурекот најубав што беше. Сега е тоа жито, не знам што, порано беше ванила. Таа горе има кров од каменчиња, вакви бели, и целата е равна, целата можеш да ја шеташ, и има онакви кукички од лифт, веројатно, или од нешто така. И околу тие кукички, ние таму никој не може да те најде, ни земјова, се качујевме и таму игравме до бесвес бридж. Ја имав едно друштво, око игравме стално, беше Димче докторот, Ратко, и Асма. И ние четворица игравме денја ноќе бридж. И имавме уште еден пријател кој го, овој Асма не можеше стално, се викаше Владче. И постојано игравме, или тоа игравме, или игравме билјард во билјард дницата на Зоран Михајлов тамо на Орце Николов улица. И бриджот велам беше со 14 карти, имаше реми со 10, тоа игра по возрастните, на татко ми друштвото играше, а реми со 7 карти, тоа беше, се третираше повеќе како женски. И имаше добри играчи. Јас играв добро. Меѓутоа имаше страшно добри играчи. Например, според мене, најдобар од тие што ги гледав беше
мото. Ми се секаше момчело трендафиловски, дури бевме ние и колеги на факултет по географија. Мото, еднаш играме ке мене на тераса, и сега терасата ке мене, ке што живеев на мајка ми и татко ми, голема, може би 5 на 4, огромна тераса, гледа на ке водно, па има пред терасата салон, па вратата од скалите. И мото влага од вратата од скалите, и оди, еј, кај сте бе, што не ме викнавте да играм, бидејќи има тука 2-3 што чекаат да играат на кибицери, и уште не влезен од врата, ги гледа моите карте, бе, имаш хант, не го гледаш ме. И ја ги вмртам, стварно имам хант, како го видел на таму, тоа мото, мото беше феномен за, за карти, за брич и за футбол. Много го знаеш, футбол, исклучително талентиран, значи Ивица Осим, таков играч, ако некој знае каков играч бил Ивица Осим, ево, ето е. Ивица Осим, топката, да. И многу пиеш. Мислам, беше многу друштен. Сеќам на една приматијада, одиме, и мислам беше у Пореч или некаде. И сега сите нешто се спремале, Срби, Хрвати, значи од сите универзитети, од Приштина и така натаму. И ние на шала на смеја нешто по цела вечер женски вамо таму. И утре дента па ќе ги тепаме тие што кои играме. Не знам, прво мислам Нови Сад го тепаме, па Сарајево и така натаму. Врти се случи, се игра полуфинале големо дерби Приштина Белград, тепа Приштина има еден играч, толку добар го викаа Вокри. Еден збиток, еден јак, еден добар игра, шут. И сега ние треба да играме со нив у финале. Идеме кутре финале. Вечерва се прави забава, се растураат сите од пиење, од ова, од неспиење. А се игра се бајлето у 10 или 11, така нешто. И јас кој реално од сите тие најмалку пијам и така натаму, и немам некој пијанство и така натаму, прв станувам и почнувам да ги будам. Ајде, бајде, никој не може да стане. Така. И на крај некако ги разбудувам, почнувам да се плискат едно друго, не може да стојат на ноги луѓето. Се сеќам, Грегец беше, Илчо Комшо, не знам, имаше таму. Сега да не заборам некој да ми се налути, нема смисла. Саше Фучка, на Вујкото, на Боки 13. И некако ова и нога пред нога, нека игралиште, ама не може да стојат. И сега мото би деки главен играч. А, играше и Чомбе играше, покоен. Он беше така, тројца браќа беати од Карпуш. Еден. Чомбе, Пики и Кокош, тројца. Кокош го гледам, ми беше комшија за Требисер. И ќе почне такмицата и сега бе мото да каже и вика, слушај, додека е нерешено, држиме. Ако почнат да водат, ја правиме спорна. Еме ке инцидент да направиме, да не заврши такмицата, за да може у Скопје да одиме, ние не сме поразили. Значи, делиме прво место. А бре, дебре, се ломио. Се ломио такмицата. Случајно поведуваме 1-0. Сака, нејке, тие боли од нас. Боли, баш кам свежи, не пиеле вечерта тие албанците. Имаше и албанци и Срби, тоа што беше. Приштина, универзитет, така, етнички застапен од сите. Али овој Вокри најболји играч. И таму, у второ полувреме пред крај, ни дава еден шутира, далеко ни дава еден гол, никој не може, 4 голман не може го фатат. И ке доаѓа, почне се ломи резултат, да ова, да она, да едно, друго. И гледаме ние последните 2 минути, ке ни дадат гол, не може да стоиме на ноги, 2-3, 2-3. И на кај судијата, свири крај. И овој дали ние му бевме посимпатични, Србин судијата. Дали, не знам што, свири крај, 2 минути пред крај, 3 минути, не решено заврши. И сега нема, шта предвиѓају правила, така младен делич вика, извините, али ја сада не знам шта предвиѓају правила. И правила никој не каже, ни продужеток, ни ова, ни пенали, и викаме, ние нема, нема правила, нема, делиме прво место и така се вративме со поделено прво место. Ако ми е нешто жал, имам за неколку работи што жалам,
една работа што жаламе што одамна веќе не пеаме у хор, а неколку емисии ќе направам за пеење у хор. Тоа е задоволство без граници. Пеењето у хор, 80 души. Хармонија цела, машки и женски гласови, високи и ниски, добар диригент. Мене сите добри диригенти ми диригирале. Ацо Шопов, Драган Шуплевски, преце Александар Лековски. Значи, страшни диригенти. И тоа ми е една работа. И втора, што не можам да си поиграем комарче. Ама комарче вака, како другари шо игравме. Кај Димче у кујна, кај мене дома, кај Ратко у викендица, да си поиграеме. Стопати се договоривме, ајде да се видим, ајде да се стопати. И не му кајат лук, секој си има своје, секој има фамилија ова. И не се собравме. Еве емисија ги повикувам Димче, Ратко, Асма и Владче. Дајте да седнеме да си поиграеме комарче. Пријатно на следната емисија. На преминот од 70-те во 80-те години, скоро 3 години бев фудбалски судија. Мојата фамилија има традиција. Татко ми Борче Недоковски е првиот фудбалски судија од Македонија со знак на FIFA, меѓународен фудбалски судија. И е у првите тројца од Југославија што добиле FIFA-ин знак, во исто време добиваат тројца. Лео Лемешич од Загреб, Васа Стефановиќ од Белград и Борче Недоковски од Скопје. Татко ми има одсудено 55 меѓународни надпревари, што долго време беше најмногу надпревари во од било кој меѓународен судија. Меѓутоа, земајќи предвид како меѓу 50-та и 60-та и 2-та, 3-та, додека он судел, бил начинот на системот на надпревари во УЕФА и ФИФА, бројот на надпревари кои се играле, односно кои може да се судат, и начинот на превоз, тоа е како сега да се судел 10 пати поише надпревари. Затоа што тогаш немаше групи, немаше предквалификации, немаше ништо. И патувањето било главно со воз, нешто малку со авион и траело со денови. Дури има татко ми судено едно надпревар во Александрија, меѓу Египет и некоја таму Централна Афричка, каде што дел од играчите не имале копачки, боси биле, бидејќи кога им даваат копачки, такви им се нозете широки, ова, без малку како копита, ниједна копачка не ги држала. Инаку татко ми кога судел, не постоело црвен и жолт картон. Едноставно, играчот што требал да биде едно време, на почетокот не постоела и измена. Се повредиш ова, она нема друг. Меѓутоа, не постоеле црвени и жолти картони. Едноставно, ако треба некој да направи тегопрегу, така му покажуе надвор и го избркува од игра. Толку е. Немало некоја друга санкција. Но, и врз база на еден таков кредибилитет од татко ми, каде што сите после значајни фудбалски судии се негови ученици, не знам, Перула Костовски, Манојловски, Гоце Попев, сите така. Ете и ја по стапките на татко ми, иако тој уште на почеток, татко ми беше многу дискретен, не сегаше ми се меша ни во школа, ни во решение, ништо. Кажува, не е добро тоа, вечно ќе си под мојата сенка, и подобар да си, и полош да си, вечно ќе... И тоа не е баш така нај... Меѓутоа, ја сакав многу фудбал и почнав да судам, и бев добар фудбалски судија. Имам одсудено 197 утакмици, 3 прекинато, од тие 197 и ниеднаш не сум бил удрен. Што е
Македонски сигурно, балкански сигурно, па мислам дори светски рекорд. Значи толку добар судија бев. Млад, надободен, така. Инаку тогаш почнуваш во така наречената, ние викавме Бундеслига. Иако Бундес е нели германска прва лига и така натаму, ама нас Бундес така не личеше дека некоја нај онака бурна лига, да кажеме. Ти имаше многу прекини, тепање и така натаму. Со тоа што тогаш имаше многу игралишта, на многу места си играш. Еве се да го земеш патот, но на пруга да ја минеш после Мађари и да тргнеш у правец на Катланово, секое село имаше свој клуб. Ергеле, Трубарово, Гоце Долчев, Марино, Мралино, Илендар, Катланово, сите села има. Од таму, од другата страна. После, еднаш имам судено еден дерби, Раштак, Булачани, таму од Стајковци нагоре. После, има, не знам, имаше многу силен тим, тие Бардовци. Имаше игралиште едно, сега не знам веќе дали постои. Има еден сервисен пат, би го нарекол, да кажеме, од Канал 5, додиш на кај Влае, наидуеш на семафор кај што има сервиси за аута и тука тргаш десно и одеш у правец на едни отпади. Еден така, ја следи кривината од Вардар и практично излагаш на крајот на Ѓорче Петров. И тука десно на кај железничката пруга надоле, од таа страна на Вардар имаше игралиште, не знам кој играше. И тамо сум судел, се игра утакмици редовно на игралиштето на Восарај. И имаше и во Скопје игралиште, не само Алумина и Локомотива, него имаше игралиште Кончаревац. Кончаревац беше тим на фирмата Раде Кончар. И тој Кончаревац се наоѓаше некаде сега каде што е, да кажеме, оквирно, паркингот на Тинекс у аеродром. Тамо кај оној Американ коледж, тамо некаде беше. А преку улица, мислам дека се уште постои, на војното имаше и војно игралиште и таму сум судел. Многу игралиште имаше. Имаше у тие селата околу Мађари многу. Околу, ова речи, околу Ченто, значи Синджилич имаше многу таму. И сега ќе ви кажем из овие моите повеќе приказки. Денес ќе ќе ви кажам, уште јас млад судија, Гуштер, и ме пишале втор помошник, значи, на надпревар кој се игра во Арачиново и играат Шкендија од Арачиново и Бел Камен од Арачиново. Од истото село двата клуба, Шкендија албанци, Бел Камен македонци. И се на тогаш нема аута, нема ова, нема ова, нема ова са бајлето и по правило тие се игра у 10 саат са бајле. Надпревар и у недела, ќе си одиш да видиш кој автобус вози, кој е ова, и со автобувчето, со ова, со торбичка, со опрема, Арачиново. Врт, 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 ќе стигне. Прв пат стигам у Арачиново. Меѓутоа гледам на каде што идат луѓето, таму игралиштето нормално. Тогаш немаше, не знам, огради, не знам, до овде каде што така жичана ограда, колку да се потпрат тие што гледат. Стигам јас таму. Првиот и вториот судија ги нема. Тие поманги, по со големо искуство, курнази, знаат дека ќе има инцидент и не доаѓаат судијите. И само ја шилеже судија, само ја таму. Младо месо. И доаѓам, бидејќи втор помошник, махач, тоа се викаше, бидејќи мафтар што знаме, тоа махач, други махач бев јас. И дојдоа тие од двата клуба и македонците. Македонците судија, жити Бога, а дај од судија кој се ја игра после воредно у среда, па други трошоци, па ќе обележиме игралиштето пак со креч, па ова. Па... Ние сите тука заедно се живееме, комши сме, ти реков ми рече, ја, не, може, не може, може. И ме канди са, пиши, викам, шуа се. И са, има пропозиција. Бидејќи судиш, ти си судијата, нема други, од двата тима взимаш по еден, тие може го предложат, кој ќе ти аут судија, меѓутоа тој нема право да покаже. Нити
за кого е аутот, ниту офсайд, ниту за кого е корнер, само треба да ти покаже дали топката ја минала аут линијата, односно корнер линијата. А одлуката за кого е аут корнер рола е твоја. А офсайд па никога не смеја. Покажи ми дека се предпоставува дека тој не знае или дека е навијач. Значи, единственото решение, единствената помош е да ти каже дали излегла, бидејќи ти си може би таму, 50 метра, не ја гледаш овде аут линијата. И почне утакмицата. Кога се размафта овие двајца со знамињата, као скретничари на нежелезничка пруга. Мафта едниот, мафта другиот, мафта ова. Хаос општ. Играчите викаат судија мафта, не мафта, едно, друго, трето. Ја у четврто-пета минута прекинувам утакмица. Ги викам двата помошни, ги викам двата капитена и викам, слушај, вашто не е ово, нема утакмица вака ви ако мафтате. Ги викам двата тренера. И тие им викате, немој, и се смирува ситуацијата. Шкендија, 100 пути болји тим од Белкамен. 85 минути... нападјаат, шутираат, шанси, удира топката у статива, у греда, у пречка, у рамо, у глава, у гс, у чавка, не влага. Оние што пратат фудбал или што се занимаваат со фудбал знаат дека има така моменти кога едноставно не ќе влезе топката и тоа. Абе не е влага топката, овие камења. Македонци ве, овие одлични, има албанци, има еден центар фор многу добар и има еден центар халф, еден така касапин, она казала. И ама добар тим, убаво играат. И не ќе да влезе. Трчам ја ваму, таму, трчам, ама секој судија ги прави грешките ако нема доволно кондиција или ако ја изгуби кондицијата, после 70, 75, 80 минута, бидејќи која си преуморен и која трчаш, почне сликата да ти игра пред очите. Пробајте да сте многу уморен, трчи да пробаш да гледаш една точка, не иде, ти игра. А тој фрейм е всушност дали ќе видиш дека има, да кажеме, фаул или нема фаул. И трчам ја, наваму, трчам натаму, едно, за трето. 85-та минута, сите у половината на Белкамен. 10 метри внатре. Зима еден од нивните играчи, нека халф, полутка, топка, кратко. Од десната страна, некаде кај 16-етникот, и за да ја исфрли, што подалеку од голот, праќа една диагонала во левата, на левата страна на половината на Шкендија. Поле. И центарфорот на Белкамен се зима, се згнува по таа топка, овие сите, бидејќи од Шкендија цел надпревар се игра натаму, никој не играл назад, некако затечени, и овој излегува сам на топката, на некој 40 метри од голот, и трча на кај голот, значи да кажеме, од укосо, да влезе во правец на 16-етникот. Од другата страна, тој е центар халф, шо го има еден ден денеска ми е пред очи, касапин еден. Тој е албанецот. Овој трча, и некаде на 11 метри, значи кај шо е точката за пенал, му влага играчов на Шкендија, на овој од Белкамен Македонецов, и го прави партал. Значи, фаул за 10 години затвор. Таков фаул. Пенал со рогови, оти се гледа дека е направен на местото кај шо е точката за пеналот. Јас сум далеко. Многу далеко, баш кај истрошен више, издишен, нема што ја трча. Си викаш, тука ќе се случува све, бидеќи овие напаѓаат. И фаулот онде, 70 метра, може повеќе, 70. И бидејќи се гледа дека е фаул, ја као судија, викам... Пенал. Или, по фудбалски, креч. Ја држам металиката и со раката вака, и трчам на кај 16-етникот, пеналот.
публика преполна. Баш кам, сепак националистички определени едните и другите. Како трчам јас натаму, игралиштето почне се смалува. Публиката почне да влага у терен. И од игралиштето ми се шринкува. Трчам, по мене не трчаат овие од Шкендија, трчаат овие од Белкамен. Судија, молим те, немој да судиш пенал. За нив пеналот. Немој глава жива да спасиме, жити Бога, немој пенал. Абе, како викам пенал, лише го викам пенал, лише, јас сум покажал. Немој никако вика пенал да судиш. Се смалува игралиштето. Како трчам од 70 метри, имам уште 40 метри живот. Па имам послуша 30 метри живот. И како што трчам така, онака ауторитативно као судија, доаѓам до 16 метра и на ивица на 16 метра судам слободен удар. Тој таму мртов онде кој утепан, разбираш, ја го вадам 7 метра фаулот. Издиша овие од Белкамен, доаѓа тие албанците од Шкендија. Браво бе, судија, ваков судија треба бе. Алауна ти е ваков судија, браво. Куртулиев. Прават слободен удар, местат жив зид, шутира овој од Белкамен гол. Која фатија албанците да си го тепаат својот голман, мајка шајка, мајка шајка. И над преворот заврши 1-0 за Белкамен. Кај што спасив реално жива глава, вадејќи го пеналот 7 метри. Се гледаме следниот петок. Кога имав кафич Формула 1 во градски дзид зад Автомакедонија, тоа е еден од првите кафичи во Скопје, во Македонија, а секако е прв со напредна во наводници технологија. Коктели имав, таписон доле, платнен мебел, чист ВЦ, телевизори со видео каде што оди музика и оди судари од аута, трки, значи се што тоа што немаше. Сега овие некоја млада генерација што ќе ме слуша си вика, ој лут, ама 96-та, 7-8-та беше така. И у кулата ја бев у блокот, во кулата имаше еден уметник, наш фин, кој имаше ситно продавниче, правеше разни така поклончиња, многу интересни работи, свеки, вакви, такви и така натаму. И наутро на кафенце си се дружам и така натаму. Тој веќе, значи, еден бон виван, еден ова, меѓутоа животот полека. Не старе, сите особено него, он беше многу повозрасен. И он се фати у врска со една девојка, жена, која подоцна беше и многу подоцна беше и некаков функционер у ВМРО да помене, па дури и дипломат у Загреб, Љубљана, нешто така имаше тука некој бизнес со старачки домови. Но и тоа не е важно, сега тој момент. И, иако и он веќе возрасена, и она не е сега баш у цвету младости, сепак им трае врската и се некако смирено сето тоа, навечер си одат кај неизе дома и со татко и мајка и си гледат телевизија, вести, филм, квиз, тирако нечо. И сега уметников, пријателов мој, чие име нема да ви го кажам, а предпоставувам се луѓе ќе знаат кој е, има изложба во Белград. И изложбите беа од понеделник до понеделник во изложбен салон. Имаше он едно Југо 45 црвено, кој ден денес сеќам. Ги натовари сликите и отиде за Белград. У викендот пред понеделникот која почнува, се ставаат сликите со ова сона. И од понеделник почнува изложбата.
И треба да остане до следниот понеделник, не знам, таму се све обезбедено, хотелот ти реков ми рече, затоа што е и продажна изложбата и у меѓувреме ќе се продаде некоја слика. У понеделникот друг треба да си на касата да земеш пари, да си наплатиш све. Бидејќи кој пратил, кој не пратил. Меѓутоа, овој е добар уметник. И веќе во среда, веќе сите слики продаде. И со управник ли е, директор ли е, што ли е, значи, раководител на галеријата, мујка случај, пријателот твој во заврши овие сите слики, у понеделник ги даваме по луѓето. Парите и така треба на сметка си ги барал он. Значи, не треба у кеш да ги земеш. И, пази, тогаш нема мобилни, нема ова, нема ништо тие работи. И он решава да си тргне назад за Скопје. Си трга назад за Скопје и негде на излез од Скопје, на излез од Белград, а кажање у Скопје да ќе се врати во понеделник. А сега е ова четвртог, Сабајле. На излез од Белград стопира женска некоја. Он застанува со југото. Моли вас, идем до Крагујевце, оставите ме на аутопут, де, па ќе одатле да тражим неки други превоз, ваму таму, ама зе. Овој беше многу убав човек. Многу така, со косица, овака баш. Супер течко. Личеше и, ама и оваа да ти била згодна. И сега, бидејќи Југо 45, порано не беше аутопатот као што е сега Скопје, Белград, све аутопат, немаше така. И после 80 км од Белград, после веќе нема ни аутопата и Југово не вози. И полека се врзува муабет, се испоставува дека е ова, она е медицинска сестра, дека тука била на некоја кратка специализација, се враќа у болница. И дека е она сама, така, и почнува да има енергија меѓу двајцата уметников и медицинскава сестра. И оди патов. И се врзува муабет. Си се погодува, што се вика, а овој си има женска за озбилно, ќе се зима во Скопје. И зборат и малку, знаеш, овде е још мало тамо, 50 км, е отклон за Крагујевац, одстави чешме. И ова вика, ма нема проблема, ја ќе ве однесам до Крагујевац, мене ми е... Дали по лево или по десно, иако такво отклонување му е 150 км, повише возење 200 км, ама за згодна женска 200 км, ништо. Ма нема, нечу да вас оставим на аутопуту, не, ја ќе сада да... Одвешчу вас до испред куќе, нисте ово, оно. И зима човеков, вр, вози на кај Крагујевац и доаѓа до кај неја, допред куќа, мислам, стан. Не сум сигурен. Сега кај што си живее таа сама. Ама возење по долго време и сега доаѓа попладне, така. И вика, него она мујка се, сада ја не могу вас да оставим да возите така, него попните се горе, да спремемо еден ручак, ако треба преспавајте, па сутра ујутру. И се качува пријателот мој горе, четврток вечер. Убав маш, убава жена, убаво јадење, сами, никој не знае кај се. И епилогот, хепи ендот за нив двајца во тој момент е јасен, се измешува работата, се измешуваат нозите. И така е четврток вечер, петок вечер, сабота вечер, недела вечер. 4 дена, тие у Скопје, сватовштините знаат дека Зетов си продава слики у Белград, а ова е во стари у Крагујевац. Се прави еден джумбус стравотен. И у понеделник Сабајле си оди за Скопје. И у Скопје си почнува стариот распоред
На ода ни у дутјан, на ода. Е, ама, Крагујевчанкава медицинскава сестра се заљубува во нашиот македонец уметник и почне да венее. Има директорка на одделот кај што е она медицинска сестра, докторка некоја специјалист и реков ми рече, и малку-малку штатије, и на крај, и викам, кажи што ти е, те гледам, не си среќна, не си ова од која се врати од Белград, не си истата вамо таму. И она е вика, заљубила сам се. Нашла сам једног, о, тоа е била таква веза, такав пламен измеѓу нас, не знам што, и така вратаму. Ама има еден проблем, вика ми, и го кажа името, ама ја сега не можам никако го најдам, пази тоа е сега, значи, 87-8, Југославија уште, 6-7-8, сега некоја година плюс-минус. И телефон, телефонски именик, оче нече информација 988, значи не можеш да најдеш. Био, он је неки уметник, тамо. Била сам толико узбуджена, нисмо разменили. Дала сам му телефон, рекло је да ће да звони, он звони на ништо. И директоркава, докторкава вика, ма није проблем. Имам ја у Скоплју колегиницу, пријателјицу, демек у иста бранша биле у медицината, и стално се виђамо на разним семинарима, конгресима, ти реков ми рече, вика, она ће да помогне, она зна сваког у Скоплју. И на телефона, докторкава, од Крагујевац ја добио докторкава во Скопје. Како си, шта си, како сте код куће, како сте ви, како ординација, добили сте овај лек, нисте добили онај шприц, значи, нивни муабети. И вика, знаеш зашто те зовем, имам овде једну нашу шумадинку, заљубљена у вашог македонца. И та од Скопје, јао, што ми је драго, браво, дај, леје, баш, то су, онако, везе, да. И вика, али не можемо да га нађемо. Ма кажите како. И вика, знате, он је један познак уметник кој је пред две неделје имао изложбу у Београду. И ова од Скопје го затвора телефонот. Таа од Скопје, докторката, е мајката на женската на уметников у Скопје. Значи, Господ, кој ќе ги направи релацији? Овие се јавуват кај мајката на конкурентка. И сега овој ми кажува на Патениов, пријател мој, како доаѓа до раскинувањето. Вика едно, два-три дена, вика, одиме. По традиција, гледаме вести, гледам нешто, таткото и мајката, ладни, хитра, ова нешто. И предвикав вчера, не завчера, се не е важно, гледаме и на вестите на ЈРТ, иде прилог, а сада ова, прилог, не знам кој колега, тај и тај, за некоја тема, комунална, из Крагујевца. И бабава му се врти, зете, како Крагујевац. И тука завршуе све. И врска и све. Многу такви имам. Ебе, минатиот пат ви кажувам за Живко Дујев. И ова, како ќе ги изповрза? Значи, како е можно во таа минута да излезеш од Белград, од галерија, семафорот така да го фатиш, да ова, да таа женска биде тамо, да си се свијате, да ова, и ова докторка која ќе бара да е докторката, другарка, да е мајка на женската негова тамо. Која е таа можност? Галактичка, свемирска. Се гледаме следниот петок. Гимназија Јосип Броз е женската гимназија. Од старо време.
А машка гимназија, мислам, беше Цветан Димов. Меѓутоа, женска гимназија беше Јосип Брос. И таа гимназија, значи, таа гимназија беше на местото, сега да кажеме, оно е споменикот на, на борецот во делот кај владата, кон мостот Гоце Делчев, тука беше, малку понаваму, тука беше женска гимназија. Односно, Јосип Броз гимназија. И таа во земјотресот се руши. Се руши, да кажеме, значи и другото моја школа се руши Његош, Петар Петрович Његош, кој е на Борка Талевски улица, сегашна поредно Страшо Пинчо, кај електроскопија. И кај железничка колонија, еврејска општина. И ке се гради нова гимназија, кај што е сега Јосип Броз, или на Воштат Слобода. Ја практично животот сакал така да Јохан Хајрих Песталци е школото, кој до земјето се викаше Петар Петрович Негош, и потоа бидејќи швајцарците како донација го изградија, по нивниот преродбеник Јохан Хајрих Песталци е крстено Песталци школото. Првата година и пол две учевме, а прво оделенец, оделенец јас, учевме во сегашниот градежен факултет. Односно, Коле Недолковски школото и Петар Петрович него школото беа на куп. И се користеа училници и у Коле Недолковски школото, сегашно што е, и училници во градежен факултет. И кога беше изграден ова, не знам дали знаете, Пестолоци е изградено по сите сеизмички норми на, на, на јастуција целото школа, на перници, така да не може да се сруши. И кога се изградио, таму се префрлихме. Исто ми се случи и со кога отидо во гимназија во Јосип Броз. Првата година учевме гимназија во сегашната школа за странски јазици. Таа беше Јосип Броз гимназија, односно женска гимназија. И после првата година, во втора година, отидовме во, во новата Јосип Броз гимназија, сегашната, што е кај Площад Слобода. И имавме еден професор по физичко, се викаше Владо, тоа е круг порева, ние го викавме Владо Волот. И беше така многу строг, многу, и бараше многу трчање, ова се што ние не сакаме. Ние сакаме да си играме фудбал. Може би кошарка, ама фудбал нема. А сега он ќе рече, треба да трчаш или од 400 метра, или од 600, или од ова, кој сака трча. И како и школа, немаше спортска сала, него имаше една училница претворена во така, и сега бидејќи е тоа доле не е предвидено за спортска сала тоа. Патосот како рипаме на коњите или на ова, на разбој, на така натаму. Прашина се дига да се угуши. И најмногу надвор у дворот. Е сега ако го гледаш школото, ако ја гледаш таа зграда, од правец на ова една кафана, така за запивање која се вика, мислам, два ангела, три ангела, така некако се вика. И ако ја гледаш вака зградата, тогаш тоа беше гимназија, Јосип Броз, имаш двор кој е како еден голем триаголник. Значи, вака го гледаш холото, ама вака иде равно покрај улицата. Таа е, која улица? Таа е Орце Николов. Таму иде исто под Прафагол, ама од овде иде у Косо. Во правец на Карпош. И така како триагол. И сега тука некаде на овој ќош, нека е оваа кафана. Два ангела, три ангела, како иде се вика. Тука ќе застане Владо. Професорот ќе земе штоперица и сега ние треба да трчаме. И по правило, не знам зашто тоа така се случуваше, час по физичка култура имаше од два класа.
не хочеш, може і поїш, а я спам там за два класи. Два класи час по фізичному. И сега тук он една штопа, после имаше две штопирици, една за женски, една за машки, не за што, някаква комбинация. И сега ще е се, деца треба трча. Около. И треба не знам колко круга, за да биде, он ги мерил, за да биде колко метри да изтрча. И добра он. Мегу та не ни се трча нас. Не ми се трча, там гледаш да забушиш. И най-идеално за забушавање, е која ќе, бидеќи он од овде гледа, ама која ќе сврти кругот, да си застанеш зад гимназија, за да не те гледа. И овие се да си те трчат, а ти си седи зад гимназија. Мислам, нека два круга се трча. Ја два, ја три, не сум сигурен. И сега, ќе идеш, ќе идеш, ќе трчаш нешто, се фолираш, не, доаѓаш до таму, ќе си застане. И сега, на времето, многу малку имаше тастери. Еден од тастерите беше Фрчко, Јубомир Данилов, што е после и затоа успеа во живот, во политиката, затоа што беше тастер од дете. Најголемиот дел од другите не беа тастери, ако не исите. Тастер, тастериште. И сега ќе трчаме, ќе трчаме и ќе се скриеме. И се сеќам, се криевме, ја... Саше, Фучка, Манге, мамо, тамо, ама сега ако се скријат, многу ќе види овие. И некако има договор, ти кри се сега, ја после, бидеќи кој се скриеш, кој ќе дое твојот круг, ти веќе одморен, и како ќе, онака, баш свеж, трчаш, мислиш, сега ќе те пријават у атлетски клуб, да се надпреваруваш нешто за Македонија и така. И куршлусот излезе, се повеќе луѓе сакаат да се кријат. И се помалку луѓе го трчаа кругот. Женските имаа попуст, може они да се влечкаат, може и брзо да одат, не мораа да трчаат, не мораа некој жоби. Меѓутоа да ја минат, важно беше да ја минат, метражата, километражата, метражата да ја минат. Ама машките мораа да истрчаат и тоа овој мереше, правеше ти волку ти толку и така. Проблемот настана, кога сите сакаме се скриеме, односно најголемиот дел. Еднаш скриму се, два пати. Ја, зошто ја, не IT, зошто македонска работа. Не ни се трча едноставно. И доаѓа ситуација, ај сите да трчаме, не, ај сите да се криеме, не бива, ај ти сега е после, не можеш да попадеш ти евиденција, сега тоа први клас гимназија, сега ти колку имаш тоа сега. Организација моментна. И оди Фрчко и му вика на Владо, професори овие не трчаат. И Владо го гледа, го гледа. Ка дојди вам, дој. Врав една шлакарица. Ај, вика се. И по тоа ми остана забележено физичкото воспитување од прва година гимназија по шлаканицата, што за кодошење ја попи тогаш Фрчко, ама очигледно памет од шлаканицата на Владо. Владо Волот, мојот професор, никогаш не му дојде. Пријатно и со здравје. Добро вечер. За последниот мој винтич, кој расправаше новогодишни честитки од нова година пред милион години, добив сериозни критики. Имам у ствари еден од битола кој ништо не му е погодено, па и за тоа. И вика, како вика се, усред лето, обекава, немаш летна тема, имаш за нова година. Колку и да мрси он, реално за тоа е управо. Меѓутоа, мене па ми беше интересна таа темичка. Во ред. И бидеќи да така, ја се решавам сега за летна тема. Како
Југославија се распадна и како Македонија се формира, почна се формират новобогаташи, имаше луѓе кои веќе преку фамилијата си беа веќе у бизнису уште од Југославија па премина у Македонија, имаше и оние баш ново создадени. Врз база на партиски пари тргнати на страна, врз база на мутни трансакции во транзицијата, взимање фирми за мали пари, за ич пари, акционери, становање и така натаму. И богатството си носи и своји ефекти, а тоа е да луѓето прво ќе купи BMW, па ќе купи Mercedes, па ќе купи после Porsche, па ќе купи, не знам, Ferrari и така натаму и така натаму. И во па приватен авион, еве овој авион сега што лета не е, ама приватно авионче, па еден тројца ќе купат еден авион, па после е секој сам ќе си купи авион и така. Си оди и меѓу другото и јахти. Прво ги паркира во Грција, во Порто Карас. И таму се има свој расправи, па мојата е подугачка метар и пол, па мојата 70 сантима, па мојата поширока. Ја имам за спијање, не спијање и така на тоа. И малку им стана тесна Грција и тој дел од Егејското море. И дел од македонските богаташи со своите јахти се префрлија на Јадранско море. И главно ги паркираа во Марината во Сплит и пред се, као најпрестижно, во Марината на Хвар. Едниот дојди, другиот дојди, третиот дојди, види. Ах, мала ми јахтата до продадија или сменија купи доплати за поголема и така натаму и се поголеми, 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 па. Тија јахти си бараат скипер, не ги возиш сам, па тија јахти бараат стюарди и стюардеси кои цела година ги плаќаш за да ги користиш овие 7 дена или тија 15 дена или 20 дена да се на располагање во секој момент. Во секој случај, ужасни трошоци. Имав јас еден пријател, мој се уште го имам, многу, многу добар пријател, Хрват од Дубровник, Желјко Петрович, мој стварно многу близок пријател. И искусен човек, значи, еден од најбогатите таму и така натаму, со дуќани на Страдун, со куќи, со на полуострови затворени, како остров куќе. И него му викав и викам, а, вика, имам ја веома малу бродицу, а зошто, викам, ти си, дали ем на море, дали си капетан, да, има положено све. А, вика, знаеш што, вика, за пловило да имаш, значи јахта, едрњак и така натаму, газдата се радува два пати во животот. Првиот пат која ќе ја купи и вториот пат која ќе ја продаде. Толку голема обврска е умеѓу време. И не и се... Еден од тие македонци што купува јахта и што ја паркира у Хвар е Емил Стојменов, собственикот нели на Канал 5, со пари чудно направени, оти сепак татко му Борис Стојменов беше нели министер за финансии, па на помногу ми на криминален начин го зема, ја зема тогашна Скопјанка, која СДСМ мисли дека се вика Беко, а Беко е Белградска конфекција, и на кој подоцни изградија хотел, па се ја го срушија, се ја пак градат, па легално, нелегално и така натаму, да не навлегуваме во тоа, во секој случај покажуваат големи пари Стојменови, односно покажува големи пари Емил Стојменов со телевизијата, која всушност беше градена, бидејќи он дипломиран дентист, забар, беше градена да биде забарска болница. Дентист да биде целата таа за операција, за меѓутоа се премина во бизнисот со телевизија. Па мини на една страна, мини на друга страна, веле слалом е политички и така. Меѓутоа купува јахта и ја паркира таму. Е сега, како и која ќе фатиш женска, ако не се пофалиш дека си, нели, онадел, еба ти таквоењето. Значи, мора се пофалиш да се важи на кутоа сам ја чин голема. Но? Така и со јактата, не джабе ја имаш ти, кога не се пофалуеш. Кога не те гледа, ти имам, знаеш, а ништо не важи тоа.
И сега имаш яхта, ти не си ја купил за ти да уживаш, него си ја купил за да покажуваш дека има на други, да ти другите завидуваат, предпоставувам. Мислам, нити сум имал, нити ќе имам, нити имам желба да имам яхта, ама предпоставувам дека е тоа, бидејќи ако е било што друго, сам ќе си, ова ќе... ќе си крстариш и ќе се бањаш, ќе си уживаш, ќе се ова, не ти треба да... Меѓутоа, мора да се покаже азното. И уште на почетокот од имањето на јахта и од закупувањето вес, што е инаку сериозна скапа работа која врзуваш јахтата, да кажеме, можеш да имаш сите пари на светот, не можеш да најдеш вес у Сен-Тропе, кај Брижит Бардо, едноставно, најскапа, не можеш, оти има толку и толку веза, тие се закупени. Исто важи за у внатрешната марината, да кажеме, во Дубај. Има некои стари јахти, вака ќе видиш, се чудиш, да, меѓутоа, негов е тој вес и него дава на, ни на најбогатите. И сега, добро, нахваре скап везот, мислам, било каде, затоа што се уклучуваш на струја, се уклучуваш на вода, се уклучуваш на, односно, донесуваат ти ги пунат танкерите со гориво, со нафта, и се уклучуваш и на, да кажеме, канализација, нели, бидејќи јахтата има свој канистри кај што се собира фекалиите и после тоа треба да ги да се изфрлат. И тоа е реално, мора да го правиш така, ти не можеш да пуниш нафта на сред море, забрането е, и ти не можеш да испразнуваш фекалии исто така во морето, огромни казни има за тоа, така да тоа е нешто што што не може да се прави и мора да се внимава, и затоа е сето тоа скапо, и која ќе врзе шахтата е скапа. И сега Емил Стојменов, за да се пофали, поканува едно одбрано друштво, парови, женски, машки и така натаму, тие се дотеруваат едно друго трето и одат до Сплит со авион, нели, Скопје, Загреб, Сплит, предпоставувам, и од Сплит со... ги земаат со некои брзи глисери и ги носат на Хвар во јахтата на Стојменов. И се сместуваат тие се јахти со соба, со купатило, со тоалет, со кујна, со све и така натаму, и така натаму. И дента излегуваат на отворено море. И Емил Стојменов имаше еден, шо му ги вршеше сите работи, еден слуга имаше, роб негов, приватен роб си имаше Стојменов, мислам, Джиги се викаше. Леп е Джиги ко у книги, Джиги се викаше. И тој му ги више сите работи, иди перија колата, иди регистрира, иди до вамо, иди земи ова, иди врати она, и меѓу другото, се што има, Джиги врши работа. Джиги, сива еминенција. И... ова, инаку, Джамбо, ми е подарок од председателот на Кривичниот суд, Владимир Панчевски, му благодарам. И Джиги таму, бидејќи треба да се види, купи, иди, врати се, иди, донеси, иди ова, исключи, уключи, така натаму, така натаму. И излагаат на море, на отворено море. Оди јахтата, овие се бањаат. И му вика Емил, слушай, за да не плаќаме многу ужасно скапо е ова, да ја користиме канализацијата во марината, на отворено море, која ќе забрза малку јахтата, притисни копчето, уклучи, да се исфрлат фекалиите во морето. Да се испразни суиџот, септичката јама, да се испразни што е ова од септичката јама од марината. Добро. И после, кога ќе доеш, да не мора да плаќаш екстра, бидејќи се плаќа за се, па вклучително и тоа, и тоа се тешки суми. Е, да заштите малку. И продолжува јахтата, преубаво си побрага, и вечерта ова паркираат у марината. На задниот дел од јахтата, маси и столици, онака баш отмено, музиче, лагано, лаганица, некој смут джез, виски блуз, нешто така.
И донесуваат катеринг за луѓето да вечера. Морски храни, школки, полжави, лигњи, вакви риби, оради, морани. Мислам, се, не знам каков, не знам, од ова, тоа и така на тоа. Богато. Една од гостинките доди у тоалет. Кога пушта вода и се враќа фекалијата во шолјата. Не истекува ми се враќа. Се чуди зашто е тоа така. И знајќи дека е джиги тој што ги врши тие работи, најразлични работи, сега да не му кажу на Стојменов види казанчето на ти работи. Му и кажа, бе, джиги шо е работа во не е води? А да, сега и тогаш джиги сваќа, се освестува дека заборел да го притисне копчето и да ја испразни септичката јама, односно резервуарот кај што стојат фекалиите во јахтата. Всушност не ја испразнил во морето, заборавил. Малку е он така, да кажеме, удрен од Господа малку тој. Ограничен, меѓутоа, ете, после втора или трета работа што ќе му кажеш да ја врши, не ја памти, и таа ја заборавил. Е, ама, луѓево јадат, пијат, ваму, таму, сите ќе одат у клозет. Помала, поголема, поваква, потаква, поедно, после тоа, ако завршат по соби, во љубавни сцени, па има туширање, едно друго, значи, мора вода од падоков негде да оди. Се мисли што да прави, джиги се мисли што да прави, и зима го притиска копчето, тоа е автоматска пумпа, всушност, која го испумпува се тоа, го притиска копчето и комплетните фекалии од јахтата на Емил Стојменов ги исфрла во марината, тука што кај што е паркиран бродот. Ама имаше еден брод, па овој нашиот брод. Местото на Злосторот, па имаш друг брод, па трет брод, па таму брод, и све бродови, и упе, па таму, па таму. И тоа е ограничена површина. И сега ти кој ќе истуриш, да кажеме, еден тон фекали или два тона фекали, или не знам колку е, собира тоа, колку и да е. Тоа е одвратна работа. На вечер, 10 и пол саат, блуз, джез, смут джез, ова. Woman in Love, Lady in Red, Lady in Red, не знам, музика, и почне да смрди. Да смрди, да труе. Школкиве, лигниве, октоподиве, ама смрдеава. Паста у бел сос, паста у црвен сос. Од пелешац, вино, плавац, кози, сир, далматински пршут и, да не бидам вулгарен, ќе бидам мекан, фекали, вие кажете си го правиот спор. Смрди корне. Емил, кој е промочурен тип, сваќа дека джиги, дека джиги ја оплескал. Джиги оди ваму што е, джиги веќе да го нема, развиеш да и он да се джитне уморен. Смрди корне, баш кам сега никој не знае од каде е, бидејќи другите јахти, кој има гостин, кој само парот, маш жена или кој се што се ова, и тие се јадат, тие јадат, па тие јадат, па тие, а ти пушташ тука септичка јама. Пливаат онија, можеш да замислите што. Одвратно. Сваќа Емил шо е, брго го вика капетанот, односно скиперот на бродот, вика, испловувај подитно, да се спасиме, да избегаме од овде, за да не... Ај, казните што се големи, срамот е голем. Си ги донел луѓето од Скопје, ги носеше, ги шеташе, тие си купиле специјални костими, шешери, цвикери, рейбани, а у ствари седиш у... како се викаат онија станици кои го пречистуваат, пречистителна станица, ова за отпад. И така неславно завршува, мислам дека е првото
фалење на Емил Стојменов дека има јахта онака завршува ток то подите и лигните и рибите и школките и све завршуваат со смрдеа од отворена септичка јама благодарејќи на џиги кој е био леп кој у книги. Се гледаме следниот понеделник.